планет. Сите знаеме дека ти си нашиот единствен свет. Но сепак, луѓето не размислуваат за тоа колку те загадуваат секој ден и многу од нив те гледаат како своја собственост, а не предпоставуваат дека без тебе животот би бил невозможен. Многуте фабрики, секојдневното загадување на природата и останатите на почитување кон тебе, докажуваат колку луѓето те омаловажуваат. Не само возрастните, туку и децата секојдневно те загадуваат со фрлање на обувки од храна, пластични кеси, кои не се биоразградливи, и многу други штетни и неразградливи отпадоци. Ако секој од нас почне да рециклира отпадоци, наша драга планета, нема да бидеш толку многу загадена како што си денес. Знаеме дека ти се чувствуваш многу лошо од тоа што луѓето ти го прават, но затоа ние се трудиме да ја подигнеме еколошката свест кај сите луѓе што е можно повеќе. Ние децата ветуваме дека нема да ги правиме истите грешки како и нашите предци. Па затоа, ветуваме дека ќе ти исчистиме, разубавиме и разеленуваме колку што можеме повеќе.